Лекарската комора е таа која одлучува дали ќе му ја одзеде лиценцата на гинекологот од кој се пожалија неколку пациентки дека ги лажал дека се трудни, се огласи денеска министерот Никола Тодоров. На прашање на телевизија 24, министерот само кратко одговори дека ја информирале комората за она што го добиле како информација и засега се е во нивни раце. Според Тодоров, треба да се види каква ќе биде институционалната разрешница за овој случај, а потоа министерството ќе ги презеде соодветните чекори. Лекарската комора е таа која што ги издава и ги одзема лиценцата. Се до еден доктор има лиценца, против него може да бидат преземени било какви рестриктивни мерки. Доколку лекарската комора одлучи да се одземе лиценцата на тој доктор, Министерството на здравство веднаш ќе постапи по одлука на лекарската комора. Она што ние можеме да го направиме и што веќе сме го направиле, да известиме лекарската комора за целата оваа работа и побараме лекарската комора во рамки на нејзините надлежности да ги преземе сите мерки по претходно целосно испитување на случајот. Од лекарската комора деновиве само потврдија дека до нив е стигната представка и се работи на собирање на стручен тим кој откако ќе ги констатира наодите ќе достави извештај. Иако од Министерството за здравство знаат за поднесената представка од пациентка до Државниот санитарен и здравствен инспекторат од 2013 за истиот доктор, сепак не одговорија зошто толку време се молчело во јавноста и зошто докторот инатаму бил ангажиран да работи за потребите на клиниката за гинекологија во Скопје. Директорката на клиниката само кратко се произнесе дека ќе побара одговор од гинекологот, кој пак во телефонски разговор за телевизија 24 пред неколку дена кажа дека не се чувствува виновен, бидејќи не загрозил ничи човечки живот, а како што рече, се уште е чисти пред институциите. Дека работат на случајот за 9-месечната лажна бременост потврдија од јавното обвинителство, но рекоа дека засега тоа има единствениот случај кој се однесува на овој доктор. Од адвокатската канцеларија на оштетеното семејство пак информираа дека се јавиле и други пациентки со слични искуства од истото лице, а некој од нив може да се јават и како сведоци кога ќе се отвори судскиот процес.